Вести во 18 часот. Добар ден. Македонија го одбележува Денот на Републиката, празник со кој се прославуваат двата големи историски и државотворни настани, Илинденското востание и првото заседание на АСНОМ. За чествувањето на Илинден и пораките на државниот врв во вестите во живо разговарам со Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. А не помалку важен и настанот во Подгорица, самитот на Јадранската повелба, чиј ко-председавач беше македонскиот премиер Зоран Заев. Тој оствари средба и со подпредседателот на САД Мајк Пенс за деталите од колегата Игор Стефановски, кој е во Подгорица и го вклучуваме телефонски во вестите. А денешното празнување се одвива под мотото Наша Македонија без разлика на вера, етничка припадност, пол и убедувања. Инспирирано од Крушевскиот манифест. Централната манифестација се одржа на Мечкин камен, каде се обрати председателот на Собранието Талат Џафери. Председателот Иванов остана во Скопје и положи цвеќе пред спомениците на АСНОМ и на Никола Карев и се поклони пред споменикот на првиот председател на президиумот на АСНОМ Методи Андонов Ченто. Мими, добар ден, свечаностите по повод Илинден почна утринава во црквата Свети Спас во Скопје. Премиерите Заев и Борисов се поклонија на гробот на Гоце Делчев. Така, Маја, денес имаше богата свечаност во Скопје и во Крушево. Оно што можеме да кажеме дека Македонија слави и сите функционери, политички функционери кажа едно, дека сите треба да бидеме единствени, да одржиме Македонија и да живееме без разлика од која религија и националност сме. Денеска во Крушево беше главната манифестација, 114 години од Крушевското востание. Таму нашиот колега Горан Момировски беше денеска и направи прилог за атмосферата и пораките од председателот на Собранието Талат Џафери. Големиот народен собир на Мечкин камен по повод 114 годишнината од Илинденското востание и 73 годишнината од АСНОМ, на која говореше председателот на парламентот, мина во мирна атмосфера, под исклучително големо полициско обезбедување, со поединечни нагодувања, но со аплаузи од присутните, кои, иако во мал број, се одважија и дојдоа на ова исклучително важно историско место за Македонија. Повикувајќи се на постулатите од Крушевскиот манифест за единство меѓу македонците, албанците, турците, власите, србите и ромите, Талат Џафери подаде рака на помирување исто како во 1903 година за заедничка борба, но овој пат за членство во ЕУ и НАТО. Во овие 26 години самостојност сите заедно поминавме низ повеќе преврежија и кризи. Сепак, тоа што е најважно е фактот што тие преврежија и кризи кај граѓаните без разлика на нивната етничка, верска, политичка или која било друга разлика, не го нарушија духот на заедништво на соживо. Ние имаме една заедничка татковина, Република Македонија. И сите ние сме одговорни да ја зачуваме и развиваме за нас и за идните поколенија. Џафери се осврна и врз процес и нов пристап во решавањето на односите со соседите. Проблемот е името, договорот за добрососедство со Република Бугарија, но и за почнатите реформи. Верувам дека сите ние полека, но сигурно ги надминуваме некои антагонизми кои немаат корени во нашата заедничка, во нашиот вековен соживот и толеранција. А уште помалку во вашите определени на иднина во рамките Дел од президентите зајавају од странство за соживот и заедничка иднина. Сите националната Македонија да живеат во една држава. Затоа се боре. Крушево, супер. Супер Македонија, супер Крушево. На Мечкин камен денеска бројни државни политички, воени и дипломатски делегации положиле свежо цвеќе, а коњаниците кои го предводеа Илинденското дефиле пред говорот на Џафери го напуштија Мечкин камен.